На 7 август со отварањето на јубилејното издание на Пиволенд ќе започне проектот Супер Скопје. Секој викенд во август и септември со полна агенда. Жителите и посетителите на Скопје ќе уживаат во добра музика и други културно-уметнички настани лоцирани на повеќе места во Скопје, истакна првиот човек на главниот град Коце Трајановски. Едната од локациите покрај кеот, кафанчињата и рестораните покрај кеот. Тоа, забавата таму ќе биде на 18 и 19 август, значи петок и сабота. Потоа ќе биде во Чаршија на 25 и 26 август, исто така во Чаршија. На улица Македонија на 1 и на 2 септември ќе биде забавата, а на улицата Боемска 1 и 2 на 8 и на 9 септември. На 8 август се одржува, нели, Суперкупот во градот Скопје, еден настан кој што е од исклучително значење за градот Скопје и тука се подготвува исто така забава за град Скопје. И она што е значено и што е веќе најавено и што е традиционално, а тоа е Пиволендот, кој што почнува на 7 август и завршува на 12 август, со тоа што оваа година ќе биде збогатен со појаки музички звезди. Целата програма е креирана во соработка и на предлог на сопствениците и менаџерите на угостителските објекти, истакна Трајановски. Оттаму посочи дека ќе поднесе иницијатива за овој период работното време на угостителските објекти и локали да се продолжи за 1 час. Проектот Супер Скопје се организира со цел заживување на главниот град, пред се во летниот период. Ова се очекува да прерасне во традиција, а угостителите ветуваат дека до година ќе бидат поподготвени за новите предизвици.